ми представува чест што нашето искуство, колегите од Министерството и од агенциите, ќе имаат можност да го споделат со украинската делегација со цел полесно и тие да се прилагодат со правилата, односно со политиките и правото и барањата на Европската Унија. Також ја висловив. Исто така, му се заблагодарив и на својот колега Николовски, таа подготвеност од македонската делегација да се споделат сите искуства, знаења и можности кои се наоѓат на патот кон Европската Унија.